Комисијата одлучи за 11 младоженци на пијанечко-малешевската свадба, едногласно се одбрани Лјупчо Петровски и Тања Димитрова. На денешното потпишување на договорите со избраните младенци, Зенил Реджепов од културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево им честиташе на младоженците, истакнувајќи дека тие се избрани во конкуренција од 5 пријавени пара. Едногласно за 11 пар на пијанечко-малешевската свадба се одлучи а невестата да биде Тања Димитрова од Симитли Република Бугарија и нашиот сограѓанин од Делчево Лјупчо Петровски Клупски. Имавме навистина тешка задача, но сепак мисля дека изборот го направивме правилно. Имиджот кој го има младоженецот Лјупчо Петровски како поранешен замени градоначалник на Делчево, член на Советот, раководител на литературната дејност при Центарот за култура и голем љубеник во кошарката, и тоа како ќе придонесат за уште поголема популаризација на брендот на источниот регион, кој има за цел сочувување од заборав на старите сватбарски обичаи. Тука живеев, тука значи целиот живот го поминав, тука своето искуство го пренесував, значи и сакам со ова исто така да одбележам еден дел од мојот живот. Значи за подобра понуда на туризам во Македонија, бев на галичката свадба, мислам дека и ова малешевско пијанешка свадба може да биде и да прерасне во бренд не само во истокот, него во цела Македонија. За сопругата на Лјупчо, Тања Димитрова, која е по потекло од соседна Република Бугарија, обичаите нема да бидат проблем, бидејќи свадбарските адети во Бугарија и Македонија се многу слични. Традициите и при нас се спазвали едно време, сега обед. Традициите и кај нас се почитуваа порано, сега веќе не баш. Оние адети кои што ги зачувале нашите прадедовци и баби, ние треба да продолжиме да ги сочуваме. Треба и сега да ги спазваме, да и во Македонија. Пијанечко-малешевските свадбарски обичаи годинава ќе се изведат на летната сцена во Делчево. Главната имплементација ќе биде на 2 септември, на летната сцена, градскиот парк, попладне, ги покануваме сите на локално, регионално и од цела држава Македонија нека повелат на овој најпосетен спектакл, каде што овој пат главни личности на свадбата ќе бидат Лјупчо и Тања. Инаку во предвечерието на годинешното издание на пијанечко-малешевската свадба ќе се одржи 41-то издание на меѓународниот фолклорен фестивал Делчево 2017, на кој ќе настапат 15 фолклорни друштва од земјава и странство. Организатор на пијанечко-малешевската свадба е културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево, покровител е општина Делчево, а партнери се соседните општини и Министерството за култура.